ВМРО-ДПМНЕ ги решава проблемите од сегашноста за да обезбеди подобра иднина за граѓаните на Република Македонија. Но проблемите од сегашноста се создадени токму од Социјалдемократскиот сојуз во минатото. СДСМ, преку вакви лицемерни тези, како денешните, се обидува пред јавноста да се амнестира за целата своја одговорност што ја сноси за штетната и мафијашка приватизација во Република Македонија. Во времето на владеењето на Социјалдемократскиот сојуз, без работа, да потсетиме дека останаа 198.364 работници. Во времето кога СДСМ беше на власт, беа затворени 674 фирми, фабрики и комбинати, од кои 154 големи компании. Во времето на СДСМ беа украдени и изнесени од државата неверојатни 4 милијарди и 600 милиони евра. Поради овие причини, одредени категории на граѓани до ден денес трпат последици. Ако СДСМ заборава, граѓаните не забораваат на рудници и железарници, Треска, Славија, Порцеланка Велес, Силика Гостивар, Хемтекс, ЧИК, Комуна Амбалажа, Охридска трговија, Центро, Македонка, Југомак и така натака и така натака. Уште еднаш, по кој знае кој пат, апелираме до колегите од СДСМ да не го спуштаат до толку ниско нивото на политичка комуникација. Ова што СДСМ го прави во последниот период е недолично. Очигледно, во Социјалдемократскиот сојуз ништо не е променето. Ви благодарам.